се обвини дека наводно фирма во која премиерот имал сопствеништво, Пиксел Груп, врти милионски бизниси и добива државна помош. Како го коментирате ова? Па конкретно за оваа компанија Пиксел Груп ДОО Скопје, Димитар Ковачевски, сегашниот премиер, не е дел од сопственичката структура, ниту пак е сопственик. Уште на 28.9.2020 година Димитар Ковачевски во целост го повлече износот на финансиските средства вложени за обезбедување на почетната ликвидност на компанијата. Тоа е јавно соопштено, за да може целосно да се посвети на тогашната државничка функција заменик министер во Министерството за финансии. Сето ова може да се види во анкетниот лист на премиерот. Очајно е ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски да го напаѓаат претседателот Ковачевски, бидејќи е чесен и затоа што работи за граѓаните, додека Мицковски се кара за тендери и провизии. Фатени во рацете во медот за тендер од 136 милиони евра, ВМРО-ДПМНЕ и шпицниот градоначалник Мицковски продолжуваат со фабрикување на лаги и невистини за претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Димитар Ковачевски. Дека станува збор за фабрикувана манипулација на ВМРО-ДПМНЕ се гледа и од тоа што спомнуваат државна помош за компаниите, која што се однесува на сите компании кои што ги исполниле условите. Благодарам.